едукација. За неполни шест месеци, ортопедот Ненад Петков од градската болница „8 септември“ со медицинскиот тим направиле 20 успешни операции на рам. Новите успешни интервенции докторот ги направил по престојот на специјализација во САД. Таму бев прифатен на Одделението за спортска медицина, односно спортски травматизам. Се работеше за тримесечна обука со менторство од еден од нај, да кажеме, добрите хирурзи за таа област во светот, професор Дейвид Мекалистер, воедно доктор и на Лос Анџелес Лейкерс, така да се работеше за навистина една прекрасна обука од областа на артроскопска хирургија на рамо. Доктор Петков работел со тим на ортопеди кои ги лекувале најдобрите НБА и рагби играчи. Искуството е навистина значајно, вели Петков. Главна добивка имаат пациентите. Тоа се претежно спортски травматизам, се повредите, меѓутоа имаме и пациенти постара популација, каде што таа мускулатура на рамениот зглоб е заслабната, па доаѓаат при некои и помали травми до раскин на таа мускулатура, која што порано, да кажеме, ја третиравме со отворена хирургија, сега веќе имаме можност со минимално агресивна или минимално инвазивна артроскопска хирургија да го решиме тој проблем. Тоа воедно значи за пациентот многу помалку болнички денови. Според програмата на Министерството за здравство, во 2014 година 500 вработени медицински кадар заминаа на обука во странските медицински центри. Во 2015 година ќе заминат 1000. Петков вели дека со едукацијата не застанува тука. Секоја успешна тешка интервенција е голем предизвик за него.